Во локалната библиотека Гоце Делчев денеска беше промовирано најновото поетско остварување на авторот Раде Силјан. Станува збор за стихозбирката Отворена книга, 15-то поетско дело на Силјан во неговото творештво. Авторот вели дека оваа книга претставува еден вид синтеза на сите негови поетски сфаќања во текот на 40-годишната творечка работа. Самиот чин на она што не преокупира во периодот по осамостојувањето на Република Македонија, тоа е името, нашиот идентитет и воопшто самостојноста, националните превирања, делбите и преселбите на македонскиот народ и, се разбира, она што е поетскија порака е чувството дека не има и тогаш кога не немало, а ќе не има секогаш кога ние ќе знаеме да се одржуваме како народ и како нација воопшто. Книгата е поделена во три циклуси, кои градат една тематска целина, а во неа се сместени вкупно 11 песни. Љуби ја верата своја, со древни фрески и прозорче светло, ко око деница во тебе што гледа, ми вели иконата векови што брои. Љуби го изгревот на сонцето и моли се за среќен пат во небесни одеи, ми вели судбината народ што благослови. Според промоторот Златко Жоглев, ова е уште едно врвно поетско достигнување на Силјан, човекот кој според него има значајна улога во македонската литература. За тоа, вели Жоглев, говорат многобројните награди и признанија кои Силјан ги добивал низ годините. Денес сум тука во улога на промотор на ова најнова книга на Раде Силјан. За тоа имаме два поводи значајни. Едниот повод е 65 години живот на Раде Силјан, во оваа година се навршуваат, и 40 години од издавањето на неговата прва поетска книга, која што беше издадена во 1975 година. Делото Отворена книга е во издаваштво на Матица Македонска. Денешната промоција беше во рамки на проектот Велес, град на културата.